Во хотел Епинал, во свечената сала, организирајте ја вашата свадба. За само 12 евра комплетно мени со вклучен пијалак. Ние за вас ја украсуваме главната маса и ви подаруваме шампањ, соба за младенците за првата брачна ноќ и внимавајте, 2 месеци гратис влез во СПА центарот. Ние правиме се за вашата свадба да биде запаметена. Хотел Епинал.